Пред неколку дена почна исплатата на авансот за жителите кои се уште ги немаат примено парите кои владата ги вети како прва помош за поплавените семејства. Жителите од Сингелич кои досега не примиле ниту денар, помош побараа и од општина Газибаба, но оттаму им рекле дека треба да се обратат до локалната заедница. Потпредседателот на урбаната заедница Нејази Хамиди пак вели дека вториот бран од авансот почна да се исплатува од минатиот понеделник, но со послаб интензитет. Па тој се надева дека од утре процедурата за исплата на 30.000 денари ќе се забрза. Давањето на вториот аванс започна во понеделникот, но со помал интензитет. Од следниот понеделник процедурата ќе се забрза и ќе се зголеми бројот на распределба на средства. Ова не се официјални информации, но секој граѓанин ќе ги добија средствата. Семејството Муртези е едно од тие кои се уште ја немаат примено помошта од 500 евра, иако неколку пати се обидале. Но како што велат, и тие од општина Газибаба биле упатени во локалната заедница. Не сум на листата. Сакав и побарав аванс дури со нотарски документи предадени во општина Газибаба, но ми рекоа да одам во локалната заедница. Но жителите погодени од поплавите велат дека 30.000 денари воопшто не им се доволни за да ги покријат штетите. Со тие пари, син ми прашуваше, само една врата можеме да купиме. Некои луѓе во Сингелич веќе почнаа да ги реновираат куќите. Сакаат да продолжат со животот во нормални околности. Некои од куќите се веќе бојадисани, фасадите поправени. Но се што сториле, како што објаснуваат, е направено со собствени пари од заштедите. Еден од нашите соговорници вели дека потрошил повеќе од 2000 евра за реновирање само на внатрешниот дел од куќата, а за да се поправи се, свесен дека ќе му требаат многу повеќе пари.